Зборуваме за проектот за локални патишта, во кој што за две години, во период од јуни 24-та до јуни 2026 година, се склучени договори во вредност од 25,3 милиони евра за реконструкција на локални патишта во општините. Рехабилитирани се 96 улици во 72 општини, во вкупна должина од 72 километри, а во фаза на реконструкција се уште 31 километар патишта, што значи дека некаде околу 103 километри патишта се рехабилитирани, изградени целосно нови или во тек на изградба во овој момент со поддршка на ЗЕЛС и со поддршка на Светска банка. За одржување и подобрување на состојбата со хигиената на општините, имено се купуваат 49 возила од различен тип, кои што треба да помогнат на градот Скопје и на останатите општини за подобрување на состојбата со хигиената. Ова е, како што кажав, најголем инвестициски циклус во општините, ќе продолжиме во следниот период. Веќе разговараме со Светска банка, следна недела нивната мисија е тука за нови проекти кои што ќе бидат во насока на подобрување на состојбата во општините, секако и други проекти кои што заеднички ќе ги работиме.